Најпрвин добро ден на сите, добро дојдовте во општина Куманово. Ние традиционално и оваа година, во пресрет на 2021-ва, прогласуваме најдобар полицаец во градот и најдобар пожарникар. Мене ми е чест да седам на иста маса со вас, бидејќи во делот на вашите ангажмани, професионални активности и врз база на мислење на вашите претпоставени, сте предложени за таа престижна титула во градот и воедно сакам и во мое лично име, а и во име на граѓаните на општина Куманово, првенствено да ви се заблагодарам за вашиот професионален однос, а воедно и да испратам порака до сите ваши колеги да ги следат вашите чекори и стапки и на вашите претпоставени воедно да честитам за вашиот заеднички успех. Воедно да истакнам благодарност и во делот на сите оние активности кои што беа превземени од организациите од каде што доаѓате во борбата против коронавирусот и сите одлуки на Општинскиот штаб за заштита и спасување, кои што беа заедно координирани во изминатиот период. Честитки од мене и секако ви посакувам многу понатамошни успеси, плодна соработка со општината, бидејќи сите ние сме во функција на нашите граѓани и првенствено нашите професионални обврски кои што ги извршуваме имаат единствена цел да им ја олеснат работата и животот на нашите граѓани, а воедно да поставиме заеднички цели во иднина, кои што ќе можеме заедно да ги постигнеме во делот на уште попрофесионален однос и до усовршување на сите наши капацитети кои што треба да се стават во функција на граѓаните. Знаете дека 2020 година беше исклучително тешка година, не само за нас, туку генерално за сите нации во светот. Се соочивме со сериозни предизвици, невидена епидемија од вакви размери, незапомнета децении и децении наназад, но сепак наша обврска е да се соочиме со неа и да се бориме против неа. Посакувам 2021 да го избрише сето она што се случуваше во 2020 година, а дополнително да ги стегнеме нашите редови и капацитети за постигнување на повисоко професионално ниво на делување, се со цел да на Куманово му дадеме форма да наликува на еден проевропски ориентиран и суштински европски град.